večer v backstage, ekskluzivno. Ve vodi me na prošetka po ubavi od Sing Dunav, v gradot na banjite, zamociите и највкусниот гулаш. Онаму каде во 1873-та се соединија Будими Пешта, во целина која денес представува престолнина на Унгарија и една од топ 5-те туристички дестинации во Европа. Сензационално! Металург подобар од гигантот Пари Сен-Жермен. На огромна радост на спортска Македонија, желбата на вице-шампионот надвладеа над буџетот на францускиот првак. Гостинскиот Dream Team не го издржа притисокот во Скопје. Металурзите пак, на крилјата на публиката, заслужено до победа. Пријателски. Пред почетокот на уште една сезона во АБА Лигата, МЗТ Скопје Аеродром пријателски ги одмери силите со кожу под Гевгелија. Филмски. Богата филмска понуда во најава. Националниот сервис го има рецептот за удобни и топли есенски ноќи пред телевизор. Не пропуштајте, бекстејдж и вечерва само на прва.